Фудбалерите на Брегалница Голог Делчево славеа со 2 спрема 1 над екипата на Слога од Виница во рамки на Куп на Треварот. Делчевските сини во текот на целите 90 минути ја контролираа играта и создадоа повеќе прилики за гол кои што не беа искористени. Во 10-та минута одлично проигрување на Дарко Пешовски кон Мартин Гоцевски, кој изби сам пред гостинскиот голман и прецизно стрелаше за 1 спрема 0. Со овој резултат се замина на полувреме. Во вториот дел шансите се редеа повторно пред гостинскиот голман, но откако домакините не ги искористија приликите за гол, гостите се заканија кон 16-тникот на Брегалница, но голманот Горан Димовски со одлична парада не дозволи да биде совладан. Во 65-та минута водство од 2 спрема 0 за Брегалница од Делчево, стрелец Дарко Пешов со прецизен удар од 10 метри. До крајот на натреварот гостите од Виници успеаа само да го намалат резултатот на конечни 2 спрема 1. По повод една година постоење на ракобетниот клуб Брегалница од Делчево на 7 јуни во салата на Средното општинско училиште Методи Митевски Брицо ќе одигра пријателски натпревар со екипата на Металург Јуниор. Од стручниот штаб ги поканувааат сите љубители на ракометот од Делчево да бидат дел од овој несекојдневен настан. Ракометниот клуб Делчево договори една средба и за годишнината на клубот РК Брегалница Делчево, и тоа ќе биде едно пријатно изненадување за сите делчевчани. Ја поканивме екипата на Металург Јуниор, која ќе дојде во сабота на 7 и се надеваме дека ќе има еден голем спектакл и се надеваме дека делчевчани ќе ни дадат масовна подршка поради тоа што после толку години првпат доаѓа една екипа која е од висок ранг, која во Европа е доволно призната. Ја очекуваме екипата на Металург Јуниор за нашата годишнина, која ќе се одржи во спортската сала на Средното општинско училиште Методи Митевски Брицо. Ги поканувааме воедно сите делчевчани кои се во доста голем број и интерес за ракометот да дојдат и да видат до каде се сме стигнати со нашите подготовки, во кои интензивно ги работиме по два пати неделно во салата на Основното училиште Ванчо Прке. Инаку надпреварот помеѓу екипите на ракометниот клуб Брегалница од Делчево и Металург Јуниор е закажан со почеток во 14 часот. Во организација на планинарското спортско друштво Голог Делчево се реализираше планинарската маршрута Лошана 2014. Ние во организација на ПСД Голог Делчево го организиравме планинарскиот марш Брана Лошана, планина Голак или врв Чавка, 1536 метри надморска висина и крајна дестинација, значи Делчево. Односно почетна точка ни беше патот Травотивиште Разловци под самата брана Лошана на 640 метри надморска висина, потоа, како што кажав, брана Лошана 800 метри надморска висина, потоа преку Лошански рид и местноста вика на значи Градиште или местноста вика на Лошан град и се значи до овој манастир Свети Пантелемон на планината Голак, односно под самиот врв Чавка, како што кажа, 1536 метри надморска висина. И значи исто така сакам да се заблагодарам на нашите членови кои што значи денес ја реализиравме оваа планинарска маршрута брана Лошана, врв Чавка, град Делчево. Купната маршрута беше во должина од 22 километри со висинска разлика од 900 метри и временски услови добри за планинарење, така што сите планинари успешно ја совладаа оваа маршрута без проблеми и повреди.